сме згрозени од изјавите и написите на една јавна личност, за жал, која што излезе минатата недела во социјалните мрежи. До сега, иако тоа требаше веднаш да биде санкционирано и последиците да бидат сносени согласно законите кои што владеат во Република Македонија и секаде во светот, педофилијата е забранета со закон, а наша обврска и цел како здружение и како родители од другата страна е да ги заштитиме нашите деца. Имено, изјавата која што пропагира, а и стимулира размислување во таа насока, за жал, ја имаат само личности кои што треба да бидат третирани од одредени институции, како што е Министерството за труд и социјална политика, а и понатаму и други институции. Како родители сме загрижени за тоа што после една недела се уште немаме одговор од Министерството за труд и социјална политика, односно реакција од нивна страна, зошто нивното молчење за нас представува одобрување на таквите појави и стимулација за уште повеќе да се разбудат тие болни мисли во главите на личностите кои што се закана за нашите деца. Таквото однесување, таквите изјави треба да бидат остро осудени и бараме реакција од надлежното министерство. Како родители сме особено загрижени во овој период од годината кога нашите деца се по парковите, кога се по игралиштата.